Добро вечер ви посакувам во дневникот на телевизија Плюс за 17 јуни, ден кога во 1882 година е роден рускиот композитор Игор Стравински. Помалку болни, се затвора модуларната болница. Се рехабилитира и патот од Куманово до Војник. Кети Димковска од ВМРО-ДПМН е во став. Се затвора модуларната ковид болница во Куманово. Значајно е намален бројот на болни на кои им треба хоспитализација, но и на новозаболени позитивни на коронавирусот. Во функција ќе остане само ковид-1 одделот кој се наоѓа на инфективното одделение. Модуларната ковид болница во Куманово ќе се затвори. Во неа повеќе нема да се примаат пациенти на кои им треба хоспитализација. Причина за затворањето е значајното намалување на бројот на позитивни и заболени лица во регионот. За третман на ново заболени ќе продолжи со работа ковид-1 оделението, сместено на инфективниот одел. Бројката и кај нас конечно е на тоа ниво да можеме да работиме само на еден пункт со ковид пациенти. Последниот извештај од утрово беше да имаме вкупно 12 пациенти болни од COVID-19, со тоа што четворица беа во модуларната и 8 на инфективниот одел. Дел од овие пациенти што беа на модуларна болница се упатени бидејќи се негативни, меѓутоа имаат пост-ковид последици на белите дробови, се упатени на интерното одделение, еден е испратен на пулмологија и другиот значи на оделот за инфективни болести. Инфективниот одел располага со 20 на кревети. Од Кумановската болница се надеваа дека трендот на опаѓање ќе продолжи и во наредниот период ќе има што помал број на новозаболени. Да го надминеме овој проблем, па се надевам дека и од есен нема да имаме таква бројка каква што имавме во изминатите бранови. Особено последниот беше страшен, тежок, со голем број на пациенти, со тешка клиничка слика, бројчано многу пациенти и во дневна болница, и во трите ковид одели. Да се надеваме дека нема ова да се повтори. Директорката на Кумановската болница апелираше до кумановци убавото време да го искористат за дружба на отворен простор. Почнува, значи, релативно нормално живење без некои ограничувања, но сепак ќе речам дека се што е претерано може да го загрози здравјето на сите наши сограѓани, да бидат внимателни, нека се дружат, меѓутоа сето тоа да биде во некои нормални рамки и граници. Ќе им посакам добро здравје, убави летни одмори и да со добро здравје го дочекаме наредното, значи, наредниот период, наредната есенска сезона. Се надевам дека оние што имат потреба од други здравствени прегледи ќе можат да си посветат повеќе внимание на своето здравје, да се проконтролираат и спремни да ја дочекаат и зимата. Модуларната болница со капацитет од 33 легла беше отворена на почетокот на март. Од почетокот на пандемијата во Куманово се регистрирани над 8800 случаи позитивни на вирусот, со што општината е на второто место во државата според бројот на заразени веднаш по Скопје. СВР Куманово денеска организираше крводарителска акција во просториите на Центарот за култура. Според надлежните радува фактот што интерес за крводарителство покажуваат и лица кои што досега не дарувале крв. Повеќе од изјавата на Виолета Богдановска, началничка на Одсекот за превенција во СВР Куманово. Сега е во тек втора крводарителска акција согласно годишниот план и програма на Министерството за внатрешни работи. Денеска право на учество имаат припадници вработени во организацијски единици во СВР Куманово и организацијски единици од РЦЗГР Север, кои што гравитираат на подрачје на Куманово. Согласно оноа што и предходно нели имавме крводарителска акција, некаде очекуваме иста бројка, а тоа е околу 40 крводарувања, со оглед на севкупната ситуација со пандемијата и се она што се случуваше изминатата година. Значи тоа би било некоја солидна бројка, иако во предходните години имавме и повеќе од 80 во еден период и по 100 крводарители, меѓутоа во престојниот период се надеваме дека и тоа ќе го постигнеме повторно. Ако до пред 5-6 години крводарители беа само
припадници на машкиот пол, веќе последните години бројот на жени крводарители постојано е во пораст и сега веќе имаме и ново вработени, така да имаме и млади нови крводарители. Тоа е нешто позитивно, што одикон она што реков дека во наредниот период очекуваме веќе да ја достигнеме и претходната бројка на 100 крводарување. Градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски во име на општина Куманово потпиша меморандум за соработка со Сдруженијето на угостители Бистер од Куманово. Со меморандумот се предвидува угостителите да бидат вклучени во креирање и реализација на културната програма во градот. Овој документ има за цел во поставување на соработка во рамките на програмата за култура во реализација на општина Куманово, соопшти градоначалникот Димитриевски на социјалните мрежи. Ги исполнували СДСМ ветувањата, како да поквалитетно живење во Куманово, кои се очекувањата од предстојните локални избори, може ли жена да биде успешен политичар? Ова се само дел од темите на кои што разговаравме во емисијата Став со подпредседателката на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН во Куманево, Кети Димковска. Став се емитува во петок со почеток во 20 часот. Ние како политичка партија задоволни сме од олеснувањето на мерките, кои што резултираат со намалување на пандемиолошките размери во светот и во нашата земја, она ковид-кризата. И како граѓани, нормално, бидејќи ни се олесни и секојдневниот живот. Меѓутоа, мора да се подсетиме на изминатиот период од година и неколку месеци, кога бевме сведоци на донесување на некои нелогични и избрзани мерки, кои што беа главно донесувани од политички побуди. Да не се подсетуваме и на пеколот низ кој што помина здравствените работници во болниците и во сите други здравствени установи, кои што неподготвени, нели, благодарение на власта, ја дочека оваа пандемија. Имаше недостиг и на потрошен материјал и на заштитен материјал, беа изложени на секојдневни ризици, а не беа заштитени, речи си, воопшто. Започна рехабилитацијата на патот од Куманово кон селото Војник. Неколку министри денеска извршија увид во градежните работи. Повеќе во прилогот што следува. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, директорот на јавното предпријатие за државни патишта Ејуб Рустеми, како и вице-премиерот за борба против корупција Љупчо Николовски и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски денеска извршија увид во рехабилитација на магистралниот пат Куманово-Страцин. Регионалниот пат Куманово-Страцин се рехабилитира во две фази. Првата е од Куманово до село Војник во должина од 15 километри, за што се инвестирани 4,7 милиони евра. Градежните работи започнаа месецов, а се очекува да траат една година. Во втората фаза од селото Војник до Страцин се реконструира делница од 16 километри. Станува збор за инвестиција на јавното предпријатие за државни патишта во вредност од 7,2 милиони евра. Овој североисточен дел од коридорот 8 имаме силни инвестициони зафати за негова комплетна рехабилитација и модернизација. Покрај оваа инвестиција овде, со силен интензитет работиме и на изградба на експресниот пат Ранковце Крива Паланка, а потоа и од Крива Паланка до граничниот премин Деве Баир, каде се врши проширување на патниот правец со трета лента. Вкупните инвестиции само во овој регион на коридорот 8 во источниот дел изнесуваат преку 80 милиони евра само во патната инфраструктура. Нашата цел е сигурни и безбедни патишта кои ќе не поврзуваат со регионот. Токму во таа насока, минатата година беше реабилитиран и реконструиран патот од Рамковце до Крива Паланка во должина од 21 километар и со отпочнатите други реабилитации, санации и изградби во овој регион сакаме да добиваме комплетен коридор 8 кој ќе биде безбеден и сигурен за учесниците во сообраќајот. Министерот Спасовски подсети дека изминативе 3 години е инвестирано во Кумановскиот и Кривопаланечкиот регион. Рехабилитирани се регионалните патишта Куманово Свети Николе, Старонагоричане кон преминот Пелинце, Куманово Никуштак, Куманово Опаја, а паралелно се гради експресниот пат кон Бугарија. Ако сакаме да имаме безбедност во сообраќајот, ако сакаме да имаме помалку жртви,
помалку материјална штета, помалку повредени лица, треба да имаме и добра инфраструктура. И токму затоа и заедно настапуваме, за да сето она што не беше направено, рехабилитирано, обновено, го завршиме што е можно побрзо и на тој начин да создадеме подобри услови и поголема безбедност во сообраќајот. Ова е историја за нас, за сите кои што потекнуваат од овој регион, заради тоа што од најзапоставен регион со најмал развој во претходните декади, денеска е регион во кој што најмногу се инвестира. И сите сме горди на тоа. Особено ме радува што инвестициите во Кумановско-Криопаланечкиот регион, регионот од кој што потекнуваме и јас и министерот Спасовски, во последните 4 години имаме огромен број на проекти кои што се реализираат после 30, после 40 или после 50 години. Првите луѓе на македонската влада посочија дека остануваат посветени на градби во инфраструктурата низ целата држава. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН на денешната пресконференција го праша градоначалникот Максим Димитриевски зошто не е отпочната изградбата на цевководот Кумана во Липково, иако било ветено. Преку реализација на овој проект, според ВМРО-ДПМН, ќе се намали непотребната загуба на вода, а воедно ќе се подобри и квалитетот на водата за пиење. Зошто локалната власт, предводена од Максим Димитриевски, не отпочна со реализација на ветениот капитален проект, изградба на цевководот Куманово-Липково, праша Сашо Стошевски од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Куманово на денешната пресконференција. Според Стошевски, системот поставен кон крајот на 60-тите години одамна не може квалитетно и во целост да ги задоволи потребите за вода на граѓаните на Обштина Куманово. Со најавениот проект предвидува ново зафаќање на водите околу езерото Глажња, изградба на нов доводен цевковод во должина од 18,4 км со диаметар фи 609,9 мм, со што ќе се обезбеди сигурен доток до филтер станицата во Куманово, дополнителни 500 литри на сурова вода во секунда. Со тоа, во подолг временски период би биле задоволени потребите за вода на граѓаните на општина Куманово. Преку реализација на овој проект ќе се намали непотребната загуба на вода, со што системот за дотур за вода би бил економски одржив и исплатлив. А воедно ќе се зголеми доторот и ќе се подобри квалитетот на водата за пиење. Како што можеме да видиме, и после 4 години локална власт, се уште Максим Димитриевски го нема отпочнат овој капитален проект. Како и останатите други ветувања за капитални инвестиции, и ова остана само празно слово на хартија. Уште една предизморна лага на Социјалдемократскиот сојуз со цел манипулација со граѓаните на општина Куманово. Оттука би сакале да прашаме, зошто локалната власт, предводена од градоначалникот Максим Димитриевски, не отпочна со реализација на овој проект? Што правеше градоначалникот и владеачката Социјалдемократска партија последниве 4 години во Куманово? Очигледно ништо, исто како и последниве 30 години апсолутна власт во Куманово. Ниту еден капитален проект не е завршен. 30 години Социјалдемократскиот сојуз преку своите градоначалници врши брутална експлоатација на општинските капацитети за партиски и лични потреби. Ова година исклучително ќе биде важно сите заедно да ставиме крај на 30-годишно пропаѓање на општина Куманово. Останаа уште неколку месеци до денот кога Куманово ќе може конечно да се ослободи од корумпираните и криминалните стеги на локалните шерифи на Социјалдемократски сојуз. Од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН посочува дека општината нема да може да издржи уште еден градоначалник кој што ќе се однесува без никаква одговорност и разбирање за проблемите на граѓаните. Многупати досега се уверивме дека Куманово со СДСМ нема перспектива, потенцира Стошевски. Обвинувањата на ВМРО-ДПМН се празни, неиздржани и невистинити. Во Куманово се инвестира и гради подземна и надземна патна инфраструктура, партерно уредување, нови излетнички места, зелени површини, се реконструираат постоечки спортски капацитети, се градат нови училишни спортски сали и игралишта. Стои во дамантот на градоначалникот за пресконференцијата на ВМРО-ДПМН. Се вложува во водоснабдувањето со инсталирање на најсовремена опрема и SCADA систем на паметно управување во водоснабдувањето, промена на електронски бројла и реконструкција на постоечка водоводна мрежа. Во моментов Куманово нема проблем со водоснабдувањето. Вистината покажува дека има проблем со водоснабдувањето единствено кога државата ја менаджира ВМРО-ДПМН. Поради фактот што вештачки и свесно создава криза во водоснабдувањето на градот,
со свесно намалување на проток на сирова вода од браната Липково до фабриката за прочистување и производство на вода. Целосното соопштение можете да го најдете на веб страницата на tvplus.mk. На колена е насловен новиот краткометражен филм на група Млади Кумановци. Се работи за модерна драма или coming of age. Во филмот се обработуваат проблемите и пороците по кои посегнуваат младите. На проектот работат Милан Богдановски, кој е продуцент и режисер, Предрак Анделковски, сценарист и режисер, Кристијан Петковски, главен актер, како и Јована Милошевска, Марија Милошевска, Валентино Цветановски и Бранко Стојковски, кои што исто така се актери во филмот. Музиката ја компонира Магдалена Божиновска Стојанова. Ракометарките на Куманово ја освоија титулата во младинска конкуренција во домашниот шампионат, откако го совладаа составот на Металург со резултат од 24:23. Ова е трет пехар за женскиот ракометен клуб Куманово откако сениорскиот состав освои двојна круна со победа во првенството и купот минатиот месец. Многу сум задоволна од играното, изигравме машки, изигравме лавовски, се боравме до крај на секоја утакмица, до почеток до крај. Покажавме како се игра со желба, со мотив. Иако бевме на некој начин аутсайдери, никој не се надеваше дека ова ќе се случи, ние сепак го докажавме спротивното и еве, први сме. Пред се сакам да се заблагодарам на тренерите и на играчите што ми овозможија да добијам најдобар гол, но исто така пред се утакмицата ја добивме со одбрана. Сите се боревме машки, лавовски, со големи мотиви и победивме на крај. Јас бев најдобар стрелец во полуфиналниот натпревар, кој можам да кажам дека во целиот овој турнир бевме како аутсайдери, може би бевме подценети од екипата на Металург, но сепак и во ова финале се боревме лавовски, како што кажа моите соиграчи, и сите верувавме една во друга, тренерите веруваа во нас и мислам дека заслужено сме шампиони. Дадоа еден максимум, имавме стварно доста напорен распоред, две утакмици дневно. Значи, првиот дел бевме во група 4 екипи. Таму го совладавме тика екипата на Спарта, која беше едно од главните фаворити за ова титула во младинско првенство. Мислам дека тука девојките покажува стварно жар и дека сакат и тие да се изборат, да изборат место за во првиот тим. Се покажа и се надевам дека ќе продолжат уште поупорно и уште поголем мотив за останатите деца кои до сега не се бавеле со ракомет да почнат да се бават со ракомет. Градоначалникот на Куманово и директорот на Бирото за регионален развој при Министерството за локална самоуправа потпишаа договор со кој ќе се реализира проектот за внатрешно уредување на спортската сала. Согласно одлуката на владата за доделување на средства за финансирање на проекти и развој на урбаните подрачја и одржлив и урбан развој за оваа и следната година, потпишав договор со директорот Рамис Реджепи за реализација на проектот «Внатрешно уредување на спортската сала во Куманово», информираше на социјалните мрежи градоначалникот Максим Димитриевски. Инаку, веќе е во тек постапката за замена на кровната конструкција на објектот, за чија цел ќе бидат потрошени 320 000 евра. Средства обезбедени преко проект на Североисточниот Плански регион. Во продолжение, вестите од Македонија. Вакцинацијата се одвива непречено на сите пунктови низ државата. Интересот за вакцинација секојдневно се зголемува, а досега бројот на лицата кои што изразиле желба за вакцинација преку веб платформата vakcinacija.mk е 453.180 граѓани. На вакциналните пунктови во државата заклучно со вчера вакцинирани се вкупно 265.164 граѓани. Прва доза вакцина вчера примиле 2036 граѓани, а вчера вкупно се вакцинирале 4
4299 граѓани. Во државата вкупно се аплицирани 462415 дози вакцини, а ревакцинирани се 197251 граѓанин. Со последните бројки, 48% од населението над 70 години имаат примено барем една доза вакцина, 42% од населението над 65 години е вакцинирано со барем една доза вакцина и 36% од населението над 60 години е вакцинирано со барем една доза вакцина. Министерството за здравство апелира до граѓаните масовно да се пријавуваат на вакцинација.мк, бидејќи тоа е најлесниот и најбрз пат да се вакцинираат. Северна Македонија пред членството во Европска унија го отвора уставот. Наш став е сите помалубројни народи во нашата држава да бидат впишани во уставот, вклучувајќи го и бугарскиот, хрватскиот народ и другите заедници, рече премиерот Зоран Заев на пресконференцијата со неговиот бугарски колега Стефан Јанев. Според Заев, нашиот устав е создаден во 1991 година. Тогаш е впишан македонскиот албанскиот народ, србите, турците, власите, ромите, бошњаците. Според премиерот, ако сакаме да бидеме земја членка на Европската унија, треба да имаме Европски устав, во кој што, по примерот на една Хрватска, ќе ги впишеме и другите народи. На денешен ден пред 3 години во Нивици се ставија подписите на преспанскиот договор со што се отвори патот за решавање на деценискиот спор со Грција. 3 години подоцна, Македонија веќе е полноправна членка на НАТО. Билатералните односи со Грција се издигнати на повисоко ниво, но на внатрешен план предизвиците се уште постојат, а произлегуваат од промената на уставното име на државата и импликациите во однос на националниот идентитет. Нема консензус за ова прашање, а опозициската ВМРО-ДПМН најави дека доколку дојде на власт, ќе го ревидира договорот. Но на надворешен план тој доведе до стабилност на регионот. Премиерот Зоран Заев на својот Facebook профил напиша дека договорот од Преспа е достоинствено и прифатливо решение за двете страни. Во СВР Куманово, вчера во 19 часот, 45 годишна жена од Куманово пријавила дека едно лице се обидело да ја измами за сума од 5000 евра. Според пријавеното, околу 13 часот и 45 минути и се јавило лицето кое лажно се представило, велејќи дека имало анонимна пријава против нејзината фирма, но дека може да ѝ помогне доколку плати 5000 евра за услугата, информираат од полицијата. Како што е пријавено, таа се посомневала дека е предмет на можна измама и не ја прифатила понудата. Се превземаат мерки за расчистување на случајот. Времето денеска во Куманево беше променливо сончево. Максималната температура се искачи до 28 степени, а минималната беше 13 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат сончево време со дневна температура од 29 степени и минимална утринска од 15 степени Целзиусови. Со нови информации во Дневникот се гледаме повторно од понеделник. Во меѓувреме следете на социјалните мрежи и останете со нашата програма. Имајте пријатен викенд.